Аргументите на владата во однос на недозволеността на апликациите се целосно уважени од страна на судот во Страсбург. Особено е важно да се истакне дека спротивно на тврденијата на апликантите, судот не утврди прекршување на Европската конвенција за заштита на човековите права. Ова е победа и на државата, и на правдата, и на правосудниот систем. Со одлуката судот смета дека жалбата на апликантите се недозволени во принцип поради неискористување на домашните правни лекови. Ние сме држава членка на Советот на Европа. Нашата посветеност на владењето на правото и на Европската конвенција за човекови права и вредности, кои ја подкрепуваат, се неспорни во голем број други случаи.